Во Центарот за култура Бели мугри отворена изложбата на дела од 16-тата меѓународна ликовна колонија Карпино 2018, која што се одржува во Куманово. Веќе 5 години е урбана колонија, а до пред тој период беше во манастирскиот комплекс Карпино, каде ликовните уметници беа инспирирани од самиот манастир и во делата превладуваше религиозен дух. Сега делата се изработени на различни теми, а учесниците сликаат во помодерен стил. Имавме уметници од Србија, Бугарија, Босна и Херцеговина, од Украина и од Германија. Значи, 14 уметници, остварија некаде околу 27-8 дела. Можам да кажам дека нешто помалку него минатите години, али не значи дека не се квалитетни, значи не мора секогаш квалитет да биде. Неколку години последни работат во ресторан Грација, значи веќе сме 5-6 години урбана колонија, претходно работевме во манастирскиот комплекс Карпино, каде беа инспирирани од самиот манастир, од црквата Воведение на Света Богородица и религиозни теми повеќе преовладуваа. Додека сега се, нели, урбана колонија, модерни теми, разни техники, најголем дел тоа е акрил на платно, ама имаме и масло на платно или некоја комбинирана техника. Многу убаво се дружеа уметници, значи ние сме познати по тоа што ставивме репер на колонијално дружење, па освен сликање, имаме денови на поезија, имаме на музика, имаме на театар, во чест на нашиот долгогодишен и член и уметнички директор Драгиша Димитриевски Шипе, значи имаме Шипеви вечери каде младите театри или стендап комичари или нешто изведуваат во него. Идеме во околина на Куманово до Меморијален центар Пелинце, една позната црква од 14 век во Старо Нагоричани. И така, значи, едно комплетно доживување на уметници кои доаѓаат од, као што кажав, од различни земји и се дружат со нашите од Македонија или и исто така од Куманово. Годинава со свои дела се претстави и нашиот ликовен уметник, авторката Марија Мицова Гацова од Кочани. Минатата година на 16-та имавме и учесник од Кочани, значи Марија Гацова Мицова, и она што навистина сега кога дојдовме, на што и јас сум поносен, а и новата директорка сигурно на Центар за култура е што напокон почна Центар за култура да се обновува и мислам дека предивно ќе изгледа кога ќе се заврши, а впрочем тоа и граѓаните на општина Кочани го заслужуваат. Делата од колонијата Карпино досега секоја година редовно се изложуваат и во Центарот за култура Бели мугри. Љубителите на уметноста истите ќе можат да ги видат во наредните две недели.